Здравиот човек има многу желби, а болниот само една. Вистина е дека здравјето е наше богатство. Тогаш вложениот труд да не следите е на вистина паметна инвестиција. Природата не вика да ни даде здравје. Земете здравје од природата. Во ова емисија ќе се трудиме со нашите совети, кои се богатство на природата, на многу едноставни и интересни начини, да го сочуваме нашето здравје или вратиме, или да го одржиме во здрава кондиција и во иднина. Добре дојдовте во светот на здравата храна, здравите мисли и здравото тело. Во оваа емисија ќе дознаеме многу рецепти за билката која спасува. Жалфијата потекнува од Медитеранот и е незоставен дел од приморската флора, со карактеристични сиво-зелени листови, меки на допир како кадифе. Одамна ја нарекувале символ на вечниот дух и тоа не е случајно. Салваре на латински значи излекува или спасува. Жалфијата е позната уште од најстари времиња, и тоа како лековито растение. Дури незиното латинско име укажува на незините лековити својства, бидејќи зборот салвија доаѓа од зборот што значи здравје или лечење, спасување. Античките грци и римјани особено ја користеле како лек и тоа за голем број на болести, почнувајќи од каснување од змија, па се до плодност и виталност. Многу често ја нарекувале дури спасителот. Иако во светот денес постојат повеќе од 900 видови на оваа билка, сепак се мисли дека најквалитетната жалфија доаѓа од далматинскиот регион во Хрватска. Се користи како свежа или сушена билка, но имајте во предвид дека и сушената жалфија има рок на употреба од само 6 месеци. Потоа ја губи својата ароматичност и треба да се чува во затворен сад и на темно место. Ако се користи свежа, има вкус кој за многу е неприфатлив, јак, па треба да се додаде во јадењето уште на почетокот, за разлика од скоро сите останати зачини кои секогаш се додаваат на крај. Бидејќи издржува по големи температури, па затоа идеална за јадења кои се подготвуваат по долго време. Жалфијата е моќен зачин кој има тенденција да доминира, има малку горчлив вкус и е многу ароматична. Поради тоа, незиното комбинирање со други понежни билки нема многу логика. Се користи најмногу како додаток за јадење од месо и живина. Особено се препорачува за телешко месо, за кое често се вели дека само по себе има малку блудка вкус. Исто така е одлична во комбинација со свинско, сирење, граф и домати, но и други видови на зеленчук. Најдобро се комбинира со лук и црн или зелен пипер. Жалфијата во народната медицина се користи како лек за воспалителни процеси на цревата, желудникот, црниот дроб, жолчката и уринарните патишта. Името на латински значи дека оваа билка е спасоносна и лековите се смета за еден од најдобрите природни антибиотици и антисептици. Кај жалфијата лековите се листот и младите гранчиња, а за да се зачуваат сите корисни состојки треба да се берат пред цветањето. Сушењето треба да се изврши во сенка, во добро проветрена просторија, на температура на најмногу 40 степени. Ова е многу важно да се изврши на правилен начин, бидејќи листовите се богати со јаглехидрати, целулоза, танин и белковини. Освен овие органски соединенија, листовите содржат и многу железо и калциум, а посебно се богати со витамин А. Сепак, најважно од сите состојки е етеричното масло. Чајот од жалфија е особено корисен против диареја, како и против болки и грчеви во желудникот. За подготовка на чајот доволно е да се стави половина лажичка од листот во шолја врела вода. Жалфијата е ефикасна и кај болести на органите за дишење, бидејќи го потикнува и сврлувањето слус. Ефикасноста на жалфијата, која уште пред повеќе векови ја проучувале треварите, добила и официјална потврда од научниците дека го подобрува помнењето. Научници од Ньюкасл опфатиле со истражувањето здрави лица на возраст од 18 до 37 години на една група и давале капсули со масло од жалфија, додека другата група испитаници добиле плацебо, односно сончогледово масло.
се утврдило дека испитаниците кои постојано земале масло од жалфија покажале добри резултати во тестовите за помнење. По овие резултати на научниците жалфијата им стана интересна за натамошни истражувања како потенцијален лек за Алцхајмерова болест. Веќе е откриено дека оваа билка го кочи ензимот, кој негативно делува на помнењето. Научниците веруваат дека жалфијата поседува антиоксидансни, противвоспалителни хормони со слични карактеристики кои би можеле да помогнат во лекувањето на оваа болест. Жалфијата е незобиколлива состојка на многобројни лекови кои се потребуваат за испирење на уста и грло кај воспаленија. Танинот од жалфијата ја јакне слозокожата, додека етеричното масло делува антисептично. Во народната медицина се користи за јакнење на нервите, а помага и против сите видови настинки и грип. Се употребува и за чистење на крвта, но и против сите воспаленија, почнувајќи од грлото и внатрешните органи, па се до бешиката и вагиналните воспаленија. Исто така ги олеснува тегобите на заболените од ревматизам. Поради своето антимикробно делување се користи во антивирусни масти против херпес. Жалфијата е универзална лековита билка, но не е пожелно да ја користат трудници, дојлки и епилептичари. Исто така, не се препорачува долготрајно и континуирано конзумирање чај, бидејќи може да доведе до конвулзии. Народната медицина ја препорачува жалфијата и како лек за потенција. Лекот се прави така што во 2 литри квалитетно домашно вино се става 30 грама жалфија и 70 грама розмарин, па сето тоа се вари на парија неколку минути. Виното потоа се остава да се излади и да стане сосема млако, а тогаш во него се додава уште 30 грама мед. Сето заедно се меша, се става во стаклени шишиња и се пие по една мала чашичка пред јадење. Вака подготвеното вино е добро и за заздравување на организмот кај рековалесцентни. Хранливи вредности на жалфија. Жалфијата е билка со силен вкус и една од најпопуларните билки што се одледуваат во Саксии уште од времето на древната Римска империја. Оваа легендарна билка со многу позитивни карактеристики долго време се смета како супер билка. Се користи во европската и кинеската традиционална медицина поради нејзините превентивни и лековити својства. Жалфијата е зимзелена повеќегодишна грмушка која е имана из целиот медитерански регион и во југоисточна Европа. Ботанички ова растение припаѓа во фамилијата Ламикаеа од родот Салвија. Научното име на жалфијата е Salvia officinalis. Растението успева на добро дренажирана алкална почва на места кои добиваат големи количини сончева светлина во текот на годината. Се извишува и до 75 см и има дрвенести разгранети стебленца. Ароматичните листови се сивкасто зелени, меки и со зрнеста текстура и имаат ситни прашници кои наликуваат на мали влакненца. Во лето дава виолетово сини цветови во снопови. Се одледуваат неколку сорти жалфија за медицински или кулинарски намени. Заоблена жалфија, голема повеќегодишна грмушка со заоблени листови која се одгледува во медитеранските земји за правење на популарниот чај од жалфија. Ананасна жалфија, свежите листови се користат за засладување на десерти и пијалаци. Мускантна жалфија, листовите со силна арома обично се користат за приготвување течно за гаргара и парфеми. Азурна жалфија, ова растение е големо, има сини цветови и се користи во Мексико како повеќе наменски лек. Жалфијата содржи голем број растителни хибикалии, есенцијални масла, витамини и минерали, кои играат значајна улога во спречувањето на развојот на болестите и одржувањето на доброто здравје. Примарната биолошки активна субстанца во обичната жалфија е есенцијалното масло, кое содржи главно алфа-кетон и бета-тујон. Дополнително, листовите од жалфија содржат бројни други субстанци, вклучително и цинеол, борнеол, танична киселина, горжливи субстанци со корнсол и корнсолна киселина, фумар, хлороген, кофеинска и никотинска киселина и други естрогенски субстанци.
За овие субстанции е познато дека имаат антивоспалителни, антиалергиски, антигабични и антисептички својства, а помагаат и при намалување на иритација на кожата. Тујонот е рецепторен антагонист на габа и серотонин. Ги подобрува концентрацијата, вниманието и работата на сетилата. Поради тоа, чајот од жалфи од дамнешни времиња се смета за храна за мозокот. Овој чај помага и во справување со тага и депресија. Заоблената жалфија содржи флавон наречен селвигенин. Научните истражувања покажаа дека тој има ефект на опуштање на крвните садови, кој е корисен при третманот на кардиоваскуларните заболувања. Оваа билка е исклучително богат извор на витамините од B-комплексот. Дел од овие витамини неколку пати ги надминуваат дневно препорачаните дози. Билката содржи добра количина од витаминот А и бета-каротин. Во 100 грама сушена билка има 5900 интернационални единици или 196% од препорачаната дневна доза. Витаминот А е моќен природен антиоксиданс, е клучен за добриот вид. Исто така е потребен за одржувањето на здравјето на сузокожата и кожата. Консумирањето храна природно богата со витамин А му помага на телото во заштитата од рак на белите дробови и устната празнина. Свежите листови од жалфија добар извор на антиоксиданскиот витамин, витамин С. Витаминот С помага во синтезата на структурните протеини како што е колагенот. Соодветните нивоа на телото му помагаат во одржувањето на интегритетот на крвните садови, кожата, внатрешните органи и коските. Редовното консумирање храна богата со витамин С му помага на телото во заштитата од скорбут, но и во развивањето отпорност кон инфективните агенси, го подобрува имунитетот и во собирањето на штетните воспалителни слободни радикали од крвта. Деловите од жалфијата, без разлика дали свежи или сушени, се богат извор на минерали, како што се калиум, цинк, калциум, железо, манган, бакар и магнезиум. Калиумот е важен дел од клеточните и телесните течности и помага во регулација на работата на срцето и крвниот притисок. Манганот се користи во организмот како кофактор за антиоксиданскиот ензим супероксид дисмутас. Сушената или мелена жалфија може да биде достапна во сите обични продавници. Доколку сте во можност, барајте автентични извори на органски одгледувана жалфија. Свежите листови кои се користат за маринирање треба да бидат полни со вкус и да немаат мувлија, омекнати делови или какви било други недостатоци. Свежата жалфија складирајте ја во најлонски кеси во фрижидер. Сушената жалфија треба да се чува во херметички затворен сад и да се остави на студено, темно и суво место, каде што ќе остане свежа неколку месеци. Здравствено предупредување. Кога се користи во големи количини, жалфијата може да предизвика нервна иритација, грчеви и смрт. Поради овие причини, употребата на жалфија им се забранува на луѓето кои страдаат од епилептични болести. Билката не треба да се користи за време на бременост, затоа што хемиските состојки, како што е тујонот, може да доведе до стимулација на матката, што пак може да резултира со спонтан абортус. Еве неколку рецепти како да ги предготвите со помош на жалфија. Вино со билки за регулирање на нередовен менструален циклус. Се прави мешавина од 200 грама жалфија, 300 грама мајчина душица и 100 грама тегавец. Од оваа мешавина се зема една супена лажица и се става во 1 литар млака вода да се вари 30 минути во поклопено тенџере. Откако ќе се свари, се председува и се става во една поголема тегла. Во теглата се додава 200 мл домашно јако црвено вино и добро се промешува. Од оваа вино се пие по една ракиена чашка, три пати на ден пред оброк. Ова вино се консумира се додека не се регулира менструалниот циклус. Чај за подобрување на помнењето. Се прави мешавина од една супена лажица сува и ситнета жалфија и една супена лажица сув и ситнет розмарин и една супена лажица ситно исечкан ловоров лист.
Целата мешавина се прилева со 500 мл врела зовриена вода, се остава да одстои 30 минути, а потоа се прецедува и се засладува со една супена лажица мед и една кафена лажичка полен. Од овој чај се пие целото количество во текот на денот. Вино со жалфија за виталност и јакнење на имунитетот. 100 грама жалфија, 4 до 5 карамфилчиња, малку цимет, малку мускатно оревче, 10 зрна семе од коријандер и 2 ступени лажици мед се ставаат во тегла со 1 литар црвено вино. Теглата добро се затвора и се остава да одстои 10 дена на собна температура со повремено промешување. По 10 дена се прецедува и од ова вино се пијат по 100 мл пред ручек и пред вечера. Сирупот жалфија за помош при лекување астма, бронхитис и чистење на дишните патишта. Во тенџере на оган со 1 литар вода се ставаат 200 грама сува жалфија и 10 лисија ловоров лист. Се остава да врие се додека количеството на течност не се намали на 700 мл, а потоа се трга од оган и се прецедува. Откако ќе се прецеди, тенџерето со добиената течност се враќа на оган и во него се додаваат 5 сечкани лимони и 500 грама кафеев шекер. Се остава да проврие уште 5 минути и пред да се трне од оган, му се додаваат 2 ступени лажици мед. Добиениот сируп се складира во тегли. Од овој сируп се пие по една супена лажица 3 до 4 пати во текот на денот. Може да се стави во вода или во сок. Подготвување домашни лекови со жалфија. За подготовка на лекови се собираат листовите и младите гранчиња во период пред цветање. Постои ливадна жалфија, но таа не е толку лековита, па доколку се користи, потребно е да се удвои дозата. Против засипнатост се пие следниот чај. 45 грама жалфија, половина литар млеко и една лажица мед. Се вари на оган 20 минути, се прецедува и се пие топол. Против настинки и вирусни воспаленија. 45 грама жалфија, 250 мл вино и 250 мл вода. Се подготвува на истиот начин како и предходниот, а покрај тоа се користи за прочистување на крвта, смирување на нервите, против гасови на дојеност, го чисти црниот дроп и бубрезите и го спречува ноќното потење. Против стомачен тифус се мешаат еднакви делови од жалфија, смрекинки и пелин и се подготвува чај. Една сопена лажица од мешавината со 200 мл зовриена вода да стои 20 минути. За воспалено грло се подготвува чај од жалфија во кој се додаваат 50 до 60 капки тинктура од планинската арника, па се прави гаргара и испирање на грлото. Помага и при рани во устната шуплина. Вино од жалфија за јакнење на организмот. Еден грст свежи листови од жалфија се преливаат со 1 литар домашно црно вино. Се остава затворено да одстои 8 до 10 дена, а повеќе пати во денот да се промешува. Се прецедува и се пие по една ракиена чашка секој ден. Останете во добро здравје и грижете се за себе. Иземајте го најдоброто што ви го нуди природата.